Доколку институцијата до која сте поднеле барање за слободен пристап до информации не ви одговори или пак ви даде нецелосен, односно незадоволителен одговор, имате право на жалба до Комисијата за заштита на правото на слободен пристап до информации од јавен карактер. Фискалнатранспарентност.орг.мк ви помага да научите како да подготвите и поднесете жалба заради прекршување на вашето право за слободен пристап до информации од јавен карактер. Еве како да поднесете жалба. Чекор 1. Со притискање на полето Подносител, внесете ги следниве податоци. Назив на правното лице, односно застапник или полномошник на правното лице, или име и презиме на физичкото лице. Адреса каде што сакате да ви пристигне решението што ќе го донесе Комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информации од јавен карактер. Телефон за контакт, факс и електронска пошта. Чекор 2. Во полето Жалбена основа, внесете го образложението за причината за која се жалите. Во образложението задолжително повикајте се на повреда на правата што ви следуваат согласно со Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. Текстот на законот можете да го најдете на следниот линк. Доколку ви е потребна помош, обратете се до Здружението ЕСЕ на електронската пошта esem@esem.org.mk или на телефонскиот број 02 3298 295. Чекор 3. Стиснете Печати. Испечатете ја жалбата во два примерока. Чекор 4. Откако ќе го испечатите барањето, рачно пополнете ги празните полиња. Прво внесете го името на градот, односно селото во кое живеете, а потоа и датумот кога сте ја пополниле жалбата. Потоа, потпишете ја жалбата со краток потпис. Доколку сте правно лице, освен потписот на застапникот на барателот на информацијата, потребно е барањето да се завери и со овластен печат на правното лице. Вака пополнетата жалба во два примерока поднесете ја во архивата на Комисијата за слободен пристап до информации од јавен карактер на адреса Булевар Гоце Делчев, број 18, Скопје, зградата на МРТВ, 14-ти кат. Едниот примерок останува кај комисијата, а другиот со архивски печат е за вас. Примерокот што останува за вас е основа за поднесување на ургенција до Комисијата за заштита на правото за слободен пристап до информации од јавен карактер, доколку во рок од 15 дена од датумот на поднесување на жалбата не добиете никаков повратен одговор од комисијата. Доколку Комисијата за слободен пристап до информации од јавен карактер донесе решение со кое вие не се согласувате, имате право на тужба против решението на комисијата до Управниот суд на Република Македонија, кој се наоѓа на улицата Орце Николов без број и со телефонски број 02 3203 200. За полесно да подготвите и поднесете жалба заради прекршување на вашето право на слободен пристап до информации од јавен карактер, ви препорачуваме да ја користите нашата електронска форма преку следниот линк.